Htela sam njega ko zvezda s neba, pao je gde treba. Za mene pravi. Српската пејачка Милица Тодоровиќ навистина блеска. Тоа можеше да го забележи камерата на Ексклузив на првата регионална церемонија за доделување на музичките награди во Белград, каде се појави и таа. Гламурозна во секој поглед, Милица немаше никаков проблем да застане пред македонската публика за да ги сподели импресиите за освоената награда за најдобар видеозапис за песната „Лимонада“, која е во соработка со пејачката Емина Јаховиќ. Милица, честитки за наградата, како се чувствуваш? Hvala mnogo. Pa, malo sam se bila uplašila, ovaj, kad sam bila tamo na sceni, jer sam bila mnogo uzbuđena, pa mi malo bio stao mozak. Ali dobro, to je normalno, ovaj. Jel vidiš da sam dobila nagradu? Sam ti rekla? Jesam ti rekla? Ovaj, naravno, presrećna sam i želim da se zahvalim publici koja i dan danas sluša „Limunadu“ i hvala vam što ste glasali za najbolji spot. Ајде малку приватно да те прашаме, не може да постигне да ти честитаат, меѓутоа, ајде да те прашаме како си лично, приватно, дали е сѐ во ред? Jeste, Bogu hvala. Ovde, ne znam da li ima drveta negde da kucnem, a? Evo, u mikrofon ću da kucnem. Bogu hvala, sve u najboljem redu, snimaju se pesme, snimaju se spotovi, ima mnogo novih projekata za naredni period. Imam čak i jedan duet sa jednim kolegom, tako da jedva čekam, eto. Последните неколку недели сите насловни страници беа испишани со наслови дека Милица се мажи. Веста излезе откако се појави фотографија на социјалните мрежи како пејачката држи бидермајер во своите раце. Претстои, дали ќе ни откриеш датуми? Pa ja sam zaljubljena već 5 godina, koliko sam sa svojim dragim, pa na privatnom planu sve okej, da. Милица Тодоровиќ е во петгодишна врска со кореографот Милош Пауновиќ. Неретко споделува фотографии со својот сакан, па така одамна се знае дека е навистина влюбена. Како се сретнавте вие двајца? Kako smo se sreli? Uf, to je duga priča. Veruj mi, ne bi imala materijala. Накратко само. Nakratko sam. Pa, ovaj, u jednom, ovaj, dance klubu. Zapravo, kad sam ja trebala da spremim jedan projekat, pa je on trebao da mi radi jednu koreografiju. Српските медиуми веќе ја подготвуваат за брак, но Изе признава што нејзе воопшто не ѝ пречи, туку со нетрпение очекува да се оствари како мајка во новата година. Kako de? Бебе. Da ja imam bebu? Da. Pa... Дали си подготвена? Možda ovako deluje, ali što bi rekla Nataša Vojteka, to je samo od slaline. Nema još bebe. Šalim se, pa ja bih voljela ove godine da se ostvarim kao mama. Već dugo mi radi taj majčinski instinkt, zaista bih voljela, ali dobro, ovaj, što ja kažem, nikad ne znamo šta će da bude sutra, pa polako, o tom potom. Kad se desi, tad će. Би сакала машко или женско да биде? Првото. Znaš kako se kaže, da bude živo i zdravo i da bude žensko. Ти благодариме многу што одвои време и ти посакуваме многу успех во новата година. Hvala vama puno, takođe sve najbolje i još jednom veliki pozdrav za sve vaše gledaoce i sve najbolje u novoj godini. Милица Тодоровиќ со причина се смее слатко и изгледа фасцинантно, бидејќи подготвува нов материјал, но сѐ до тогаш ќе го слушаме последното нешто што го остави за нејзината фан база, песна насловена како „Исто јас“. Samo bleda senka moja je. Ista kosa, iste oči, iste grudi, tvoja nova malena. Ista priča, isto hoda, kažu ljudi.